Колку плативте сметка во јануари за струја? Па околу 2300, мислам, така нешто. 300, така нешто. Дали сметате дека минималното зголемување влијае на вашите сметки за струја? Влијае. Па сигурно. Дали се греете на струја? Да. Колку плативте сметка за јануари? За јануари околу 5300. Дали сметате дека минималното зголемување влијае на сметката за струја? Па секако дека ќе влијае. Колку и да е, секое зголемување влијае. А имаме зголемување на толку многу продукти што кога ќе се собере сѐ, веќе. Колку плативте сметка за јануари? О, не знам, не ми е дојдена, ама некаде околу 10.000 е просек. Дали сметате дека минималното зголемување влијае на сметката за струја? А зголемување на струјата? На цената. Па минимално е тоа. Кај 10.000, 11 ќе бидат. Дали се греете на струја? Да. Колку плативте сметка за јануари? 5600. Дали сметате дека минималното зголемување влијае на сметката на струја? Видете, прво и основно, кога дојде ЕВН, стави нивни броила кои што крадат. Евидентирано е дека крадат, затоа што истата потрошувачка со старите броила имавме многу помали давачки. Откако ставија нивни броила, давачките многу се зголемија, некаде отприлика за 50-60%. Така да мислам дека треба да ургира владата кај ЕВН да се заменат сите тие броила кои што крадат и да се вратат броилата што се реални, затоа што плаќаме енормна цена за струјата.